Point, група без вокалист, која својата музика ја темели само на инструменталните делници, што е ретко за домашната сцена. Виртуозноста на овие музичари ја истакнува потребата за искажување на нивните заеднички ставови преку инструментите. Тоа што ја комплетира целата слика се добрата комуникација и компактноста на музичарите, кои даваат нова перспектива на прогресивната музика. Во песните кои се базирани на брзиот и мокен метал звук, успешно го комбинираат и македонскиот фолклор, со што нудат ни секојдневно доживување. Вие сте препознатливи по соработката со Синтезис. Какви беа реакциите по таа песна? Соработката со Синтезис беше успешна, доста, и е факт дека со таа соработка ние добивме многу повеќе публика, многу повеќе дознаа за нас, но бендот како бенд и пред таа соработка веќе си има своја публика, но со Синтезис дефинитивно ни успеа соработка. Кои се вашите планови за воиднина? Па вака, моментално снимаме трет албум, во студио сме влезени. И работиме на тоа да до крајот на летото официјално имаме албум. Како го дефинирате вашиот музички стил на изразување? Па нашиот музички стил може да се дефинира како фјужен, прогресив метал, етно рок, но Најдобра дефиниција би била фјужен, пошто во нашата музика има многу мешавина на стилови, фузија на стилови правиме на стари со некој си поголема доза на металски призвук. И тоа би било некоја дефиниција. Дали постојат пари на светот што ќе ве натираат за да го смените стилот на музиката? Па мислам дека не. Насповиваме на тоа да се останеме на стилот што го работиме. Не гледаме потреба зошто би го менеле, ако веќе ни е за парите, правиме нешто друго, не мора да го уништуваме стилот ради тоа. Имавте соработка со Синтезис, тоа ви помогна за вашата афирмација. Дали планирате некоја слична соработка за воиднина? Па, имаме на план во третиот албум да имаме гости, нисто така, доста познат, но не е ништо официјално, така да отворени сме за соработка, дефинитивно. И видиме во иднина како ти се одвиваат работите, дали ти има потреба од такво нешто, би било добро. Едноставно оваа формација во себе има многу енергија, што доправа треба да ја добие својата вистинска приказна. Без разлика на тоа што имаат помала и специфична публика, Chromatic Point имаат потенцијал да станат лидери на андеграунд сцената.